Струмица? Да. Па види вака, бувовите ги има секаде околу нас, јако се ретки. А не ги гледаме. Се, да, ја ги викам машина за глодари. Така. Тие додека ние спиеме тие работат. Така. Тие работат преку вечерта, фактички јас преку бувовите научив да ја гледам шумата. Ноките. И ми е многу поинтересно ноките да се движам во шума отколку денски, бидејќи преку дента шумата ја гледаш со очите. А вечерта знаеш секоја е кое кој животно звук, кај што, да, кој да, буквално што звук, значува, да, да ја гледаш. Инаку тие се многу пасивни птици. Тие се многу пасивни птици, имаат претерано голем слух. Исто претерано добар вид ноќни време, тие се хиперактивни ноќни време. Е тоа што само некој како мене главата е повеќе нагоре колку надоле. И затоа сега баш со Боби со Ана правиме статистики како што се качуваме по гнезд, ако гнездото е приступачно, ќе скршиме некоја гранка да не дое да знаете во допир со луѓе, бидејќи сите сакаат да го имат, но никој не може да го Да го гледа. Многу, многу, многу е специфичен. Ме интересира колку е животниот век на еден ваков буф? Животниот век има разни, разни статистики. Е, сега, овој буф, морам да спомнам, е многу интересно. Тито албата, што е во клипот, знаете, во природата живее само 2 години. А кај луѓе живее до 30 и некоја години. Инаку, овој буф... Значи ли тоа не може да се грижат самите за себе? Може, но малку климата и е. Сеја во последно време, тај обрат на климата, па сами, знаете, видите, знаеш, гудките што се во град веќе ги нема. Так. Природата е веќе... Немилосрдна. Да. Така. Да, и инаку, овој буф живе до 38 години. Така. Кажете ми, велите, има 7 видови бувови. Каде во Струмица ги има? Во паркот? На ридот? Така, ги има во шумата. Да? Зависи. Овој був, стрикно овој був, го има тука кај нас во градски парк. Го има во шумата. Додека градските утки, тие кукумјавките, што тие птици страдат од предрасудите на луѓе, ќе ти почне некој дома, па нешто лошо нос, нема врска, јас во моментот ги имам дома, исто така на охранување, сирачење се. Знаете, ги има сегде. Е, сега, бубо-бубо-буфот, орелскиот буф, што го викаат, е тој веќе стрикно во шумата, бидејќи тој буф што се исхранува дури со лисици. Ајде. Да, тоа е... Значи ли тоа дека е малку поголем од ово? Огромен буф. Колку достигнува? Па... Може би метар? Не метар, но добри 78 сантима. На вистина? Да, да. Да, колку јас сум го имал, го имав еднаш поврзан. Колку се опасни овие птици за луѓето? Напротив, тие се многу полезни за луѓето. Така. Тие се многу полезни за луѓето, тие многу добро се преврзуваат со луѓето. Реков, тој го чувам буквално во мојата дневна. Психата исто така е многу важна за нив, бидејќи, знаете, негово матично место на живење е дрвото, шумата. Така. Сега другите бувови, знаеш, мигрираат. Тито албата е многу реток був. Браун исто така мигрира. Па шумскиот був, па има кратко ушест був. Знаеш, нели, требаше да донесам и шумски був, но веќе периодот му помина и греото беше да го малтретирам. Така. Исто така и ово бувче ќе бе пуштам. Да, но ова нема да биде нашиот последен разговор. Да, напротив, ќе се договоривме да направиме серија вакви разговори, да ги запознаеме нашите гледачи, бидејќи ова навистина не е секојдневие. Прекрасен е бувот, морам да признам се, надам дека снимателот Танако Джабашев ќе ги долови неговите портокалови очи, изгледа навистина прекрасно. Инако може да најавиме семинар. Можеме ли да го видиме во очите колку е? Еве го. Еве го. Се е малко да ај, кажете ми, велите си се рани исклучиво со глувци. Да. Каде ги обезбедувате вие? Па вака, се моментално кај Боби кај направиме фарма на глувци. Фарма на глувци? Да, многу скапа инвестиција. Како прво, мораш да го научиш и глушецот како живе. Што се исхранува, кој е најздраво за глушецот. Глушецот не е само да ме дадеш таму леп или некој морков, се храни и со кучешка храна, на тој начин мајката да не си ги јаде младите. Така. Да? Мора да имаш фарма на глувци, мора да му дадеш заечко месо, мора да му правиш формула на храна, па нешто прихрана.
така да секој ден мора да имаш по еден за него. Пред малку рековте еден фрапантен податок. Значи, колку глувци јаден... 3000 глувци, еден пар, аз и Отос јаде околу 3000 глувци годишно. Годишно, да. Така. А, смислите, а еден глушас... Минимум 30 грама жито. 30 грама? Колку жито е тоа? Тоа е многу. Тоа е многу. Значи 100 грам, ајде да не правам математика, да не ми се сметка. Значи тоа многу е, во секој случај да. Полезно. Животно полезна птица. Предпоставувам за да се чува една ваква птица, потребни се оптимални услови. Да, да, да. Што се е потребно еден човек да се занимава со работата која вие работите? Пред се љубов. Тоа е најважно. Но доколку љубовта премине во обсесија, јас сум 24 часа со нив. Искрено немам слободно време. Еве стремичи не знаат кога последен пат ме виделе на кафе некаде или или излезен. Мора да си нонстоп со нив, мора да ја обезбедиш, знаеш, ако не е до тебе, и ако не знаеш, пред се треба да знаеш како да го контролираш неговиот предаторски нагон. Така. Како ти ќе му го замениш парот? Како ќе ослободиш ти неговата психа? Тоа е еден многу многу комплициран процес. А така во шумата, пошто еве дома тие што ми се повредени птици, сега треба да правам волиери, треба да презентирам природа во нив. Така да е сега, преку сите години има птици, пример со повредени нерви. Так. Повредениот нерв е трајно неизлечив, тие се со трајни инвалидитет, мислам траен инвалидитет, добро. И ние ги користиме за парење. Ако не може да лети или лета повеќе од 10 метри, или пак лета, а не може да, а знаете, да маневрира за да лови, ние ги затвараме во посебни волиери, од нив ствараме парови од посебни фамилии, нели размешување на крвта. Вадиме млади и младите ги пуштиме во природа. Колку птици во моментов имате дома? Сега моментално имам лани се во рок таму во рок недела две се ми почина, што многу тешко можам да спорам дури ден денес да се помирам со тоа. Сега имам уште две вакви повредени птици, исто така бебиња, и две градски утки. Како? Кукумјавка. Кукумјавката што ги викаат. Исто преполезна птица, знаете дека ние спиеме кукумјавката околу вашата куќа. Змија некоја мала, так. Глушец. Таа е. Се чисти, така. Буквално машина за ловење. Не штити на слугето. Да. Добро. Меѓутоа, вие не сте само љубител на птици, аз колку што знам, а знам многу работи за вас, е дека сте чували и други животни, освен птици. Да, чував змии, волци. И кај се сега? Сега моментално оваа година немам и не можам да ги чувам, малку таа страст ќе се деградирам, да бидеме во корис на птиците грабливки, пошто од минатите години ми стига јастреби и орли некој си, кој многу лесно. Немав многу допир со бувовите, и сега оваа година почна да ми стигат многу бувови. Веќе имам неколку пуштено во природа и не можеш, ако, пошто волкот е многу специфичен, претерано на специфичен, лани, пошто дури, знаеш, немав место да го чувам, волците ми беа на тераса, буквално на тераса. Значи, опасно е да се живее во соседство со вас. Па добро, видев, кај комшиите има прекрасни комши. Разбирање има. Да. Право. Исто така е, еве сега што беше фотографот, фотостудио Мендо, некој мој пробратучет, кој што лепи ме со куките со него. Немам никакви проблеми. Проблеми, луѓето ме сваќаат, дури, знаеш, така разговараме, интересни сте. Имавме проблеми со родителите на децата до наш осмолетка, пошто касне на училиште, кај мене имаше волк, змија, јастре, порел, сокол, и сега децата тоа ги... Зоолошка градина, да, мини, да. Мини зоолошка градина. Знаете, пред идат на училиште, ке засадат кај вас мене, и доцат на училиште. И доцат на училиште, па после... Добро. Ајде направиме со таму на со директорот во корис нели децата да не каснат, да дојдат, да порано да така со родителите имавме некое разбирање. Обично деца кога фаќат вакви млади, јас обично разговарам со родителите. Да ја укажат која е ова птица. Така. И сега користам момент, апелирам до сите граѓани на општина Струмица, така. И пошироко, доколку дојдат до ваква птица, еве нека е телевизија ВИС. Или нека е Доне Тодоров. Да,
ако мене не може да ме најде. Така, преку телевизија. Да, преку тебе. Пример, бидејќи сега сме во план со Боби Јана Арсовски, сега тие нивното здружение е во процедура да направиме бесплатен број на пријавување за заштита на тие птици на ниво на цела република. Супер, а ние тоа ќе го објавиме, се разбира, да. За да можеме да помогнеме во, да. Во оваа мисија што вие имате како, лично како како лице, како Тодоров, да, и како, да, да, вашето здружение. Да. Ние, толку е интересен разговор што прекрдашивме со терминот за оваа емисија, но јас ветувам дека еве во наредниот период ќе создадеме неколку такви, бидејќи јас се надевам дека ваквите разговори за едно вакво интересно хоби, што не е ниту хоби, нели ниту бизнес, заслужува поголемо внимание во јавноста. Господин Тодоров, јас ви благодарам за гостувањето во емисијата Честен, Дневна ме. Соба. Кои се само накусо следните планови? Следните планови се едукација. Така. Можеме да најавиме нешто сега сме во Прегорио со општина Струмица за семинар. Ќе има презентација на 3-4 врсти на бубови. Исто така, ветвам дека ќе седнеме па да разговараме малку повеќе. Еве, ова емисија нека биде воведна на наредните. Во она што ќе го правиме во иднина. Инаку јастребите кокошкари сега, доколку пак успееме да набавиме јастреб кокошкари, ќе има репортажи во живо, ќе презентираме како оди тоа, бидејќи еве враните не смееме да ги тровиме, не смееме да пукаме во нив, ако ги тровиме не можеме ќе се отрујат и другите птици, не смееме да пукаме во урбано место. Е, тоа може преку, знаете, кај на соколарите тоа, во природата се настоива со природни средства. Така. Добро, тука го завршуваме разговорот, веќе тоа ветување се разбира ќе го оствариме, на задоволство се разбира на сите наши гледачи. Уште еднаш ви благодарам за гостувањето во емисијата Дневна соба, ви посакувам уште многу успеси во ова што го работите, а ние тука се разделуваме, почитувани гледачи, ќе видиме само уште еден клип што ни го донесе господинот Тодоров, а веднаш потоа ќе ја проследите и песната на денот што вие ја избравте со вашите гласови, значи денешна мастер песна на денот е песната Врата моја сестра во исполнение на Джибони. Ви закажувам нова средба утре во 10 часот, до тогаш довидување.